Европската унија бара дополнителни објаснувања за договорот со Бехтелиенка. Од ЕУ алармираат дека Македонија треба да ја почитува спогодбата за асоциација што има подпишана, а тоа значи да се почитуваат конкуренцијата и транспарентноста за сите јавни набавки и договори. Внимателно ги следиме случувањата во врска со ова прашање. Бараме дополнителни информации за подобро да ја разбереме ситуацијата. Европската унија потсетува на важноста од почитување на обврските кои произлегуваат од спогодбата за асоциација и стабилизација, како и на усогласување со правото на Европската унија во контекст на процесот на пристапните преговори. Според спогодбата потпишана во 2001, може да се заклучи дека во случајов би се мислело на европските правила против ограничување и нарушување на конкуренцијата и нефаворизирање на одредени предпријатија, практично на што се случи токму со Бехтелиенка. Договорот е потпишан како резултат на директна спогодба без јавен повик, а за истото да се возможи беше донесен и специјален закон. Од тајниот договор претходно целосно се огради американската амбасада, наспроти сите убедувања на владата дека стратешкиот партнер има одлучувачка улога. И додека се нижат контроверзиите и дилемите, Македонија веќе ги офајди Бехтелиенка. Се уште од коридорите имаме само една табла. Според председателот на ВМРО-ДПМНЕ е Христијан Мицкоски, веќе не чинеле од 230 до 250 милиони евра. И ако на тоа се додадат обврските кои што се произлезени од договорот за надзор и супервизија, каде што имаме компанија која што произведува долен веш, а треба да надзира ваков капитален проект, тогаш ќе дојдеме, верувале или не, до бројката од близу половина милиарда евра. Близу половина милиарда евра, што до овој момент, до денеска, се превземени како обврски, а шајка не е закована. За разлика од вчера, кога директорот на јавното предпријатие за државни патишта ЕУ Простеми не знаеше колку пари авансно се исплатени, денеска од неговата институција во соопштение ја потврдија сумата од 117 милиони евра. Овие пари биле за да се обезбеди механизација и да се завршат подготвителни работи. Извршен е првиот трансфер на сметката на јавното предпријатие за државни патишта, наменет за реализација на овој најголем инфраструктурен проект во историјата на државата. Исплатени се средства кон јавното предпријатие во висина од 7 милиарди 254 милиони денари. Овие средства се наменети за мобилизација, екипирање со механизација, воспоставување кампови, лабораторија и други работи од страна на изведувачот на работите, пред да се започне со градежни активности на трасите. Од владата пак упорно веруваат дека пенали нема да плаќам. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски во интервју за МИА уште еднаш повтори дека такво нешто немало, а Бехтел имале обврска да се обезбеди најмалку 51% домашни ресурси. Инаку, договорот ќе биде презентиран само пред пратениците со безбедносен сертификат. Тие нема да го добијат на разгледување, а кога ќе се случи презентацијата, конкретна информација нема.